Стадион. Емисија за вашата вистина. Него нас ни треба новата генерација историчари и од Македонија и од Бугарија, без разлика што се по етничка припадност, да ги заменат во комисијата болшевиците кои се присутни таму во таа комисија и кои го оптеретуваат разговорот со приказни од времето на Тито и Сталин, а да дојдат модерни историчари кои проблемот ќе го решат за еден ден. Буквално за еден ден. Бејќи решението е на очиглед на сите. И тоа сите одбегнуваме да го видиме. И мислам дека таа комисија е оптеретена со политички влијанија од минатото и индоктринизација од минатото, дополнително оптеретена со мафијашко влијание од сегашноста. И тоа е македонско-бугарските односи се буквално заложништво на тие игри, на суети. Такви млади историчари има ли во Бугарија? Такви млади историчари? Апсолутно дека има. Јас, знам јас млади историчари, кои се поголеми јастреби од овие постарите. Не. Поради мојата активна или проактивна улога во процесот, особено на социјалните мрежи, на дневна основа ми пишуваат десетици млади луѓе од Бугарија, дело нив се историчари и се прекрасни луѓе со сосема поинакви разбирања од она што го слушаме Топалов. Топалов плачеше вчера на бугарска телевизија дека ние сме ги нарекувале бугарите татари. И тоа го пишувало, замислете, во македонски учебник. А никако не сака да погледне дека во целата негова кариера, во сите бугарски учебници, децении наназад, они самите за себе се прогласуваат за директни наследници на првото бугарско царство, на хановите Крум, Аспарух, Омуртат и така натака и така натака. Самите тие цел живот, децении наназад, продаваат на светот историја дека се наследници на татарите. Тоа ние сме го презеле од нив во македонските учебници и сега ние сме виновни што тоа го пишува во македонски учебници, зашто тие се решиле во 2020 година, се премислиле тоа да се избрише. Многу е нечесно да се обвинува само македонската страна. А Топалов да не си погледне што пишува уназад 4 децени и 40 години во неговата кариера. Зато не требаат млади бугарски историчари кои не се оптеретени со 40 годишни глупости, со Божидар Димитров пишување и така натака, со крвавење на темата Македонија, туку млади историчари кои се оптеретени со наука, со европски принципи и вредности, кои решението ќе најдат за еден ден. Се собираат млади ентузијасти, македонски сепаратисти, сака да се посветат на создавање на македонска држава. На почеток во Софија ги смеваат, дека нема да успеат. Ги смеваат оние големи генерали, софиски генерали, со потекло од Битола, од Охрид, од Скопје. Они после се свестили почнува да ги подржуваат. Не. Да му се инфилтрираат и да му ја кинапираат ВМРО од рацете на Груев, Татарчев, Делчев. Тоа има ли документ? Апсолутно сите документи. И секогаш се повикува дека се декларирале бугари или българи? Не, тоа има разлика. Значи, секогаш Гоце Делчев, друго Гоце Делчев не е добар пример. Еве ќе земиме Татарчев. Татарчев е бугарин, но во која смисла? Сите тие, тоа наше население, во тие епархии, во таа технократија, пази, Отоманската империја, извинете, не теократија, таа е империја на религиите. Да, пописите ги правиле црквите, сите религиозните заедници. Сите тие припадници на екзархијата се българ милет. Сите тие имат идентитет, еден обшт, религиозен бугарски идентитет. Но тоа нема врска со нашинскиот, македонскиот, локалниот идентитет. Сите тие викаат, ние сме македонци. Кога одат во Стамбул, вика го сретнав нашинецот од прилеп македонецот. Нивните дејци, бугарскиот револуционер Левски, ги двои българин и македонец во својата литература. Не. Значи, треба да сватите дека станува збор за различно ниво на идентитет. Едно е тој обшт религиозен идентитет, ромејски, патриаршиски, екзархиски, бугарски, или етничкиот идентитет кој во тоа време не постои. Поширок текст. Не морам ова да го објасниме, зашто тука лежи решението. Е сега, ВМРО на почетокот е создадена од припадници на екзархијата.
таткото на организацијата или човекот кој дал благослов да се формира е екзархот Јосиф од Железната црква во Стамбул. Дамјан Груев во своите спомени пишува, вика, ќе отидам до Стамбул да го известам екзархот дека неговото чедо се роди во Солун. Значи, тоа нема никаков спор дека ВМРО е близко конектирано и се бори за слобода. Пазете, на сите българ милечи, не само од Македонија, туку и Одринско, зато ги имаме и Одринско. Но тоа не значи дека дека може бугарите да си го опростат денес. Ниво подценување на македонските романтичари, тие Груев, Батанджиев, Иван Хаджи Николов, Татарчев. Чудно е ова, знаете, кога сваќаат колку пораснале. Самиот Георгиевски велеше дека бугарофили се над 50%, па дури две третини од извршниот комитет. Добро, Лјупчо на ВМРО-ДПМНЕ. Лјупчо има желба се објаснува јас и не го прифаќам тоа јас од него. Да завршам со ВМРО историското и 20. Ова сега повеќе личи на југокомунистичката. Ве молам 23 октомври. Остете ДПМНЕ, извршен комитет, приказни бла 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 од Лјупчо. 23 октомври е суштината на македонската кауза. Кога сваќа софијанците дека таа организација добива општограѓански карактер, го надминува етничкиот или милецкиот карактер и ги повикува сите граѓани кои сите кои живеат во Македонија без разлика на вера, пол, народност и други убедувања. Револуцијата за слобода на Македонија се активира Софија, таа deep state, таа длабока држава во Софија, која Лјупчо ја заборави да ја спомни, тоа ја каже за Македонија, а заборави да каже и софиската deep state. А службите се тоа. Тие влегуваат и се инфилтрираат во ВМРО за да го оглават ВМРО и да го раководат. Да. Дамјан Груев се спротиставува на тоа. За да го тоа направат, тие го создаваат Врховниот комитет во Софија. И ја имаме кавгата меѓу врховните и централистите. Но видете колку интересно. Че бугарите самиот, се држат за технички работи, не сакат идоли во животот, да. Борис Сарафов. Самиот Сарафов, кој бил лидер, преседател на, после Китанчев, мислам, на Врховниот комитет, се централизира. Го зафаќа тој македонски сепаратизам и романтизам и се вградува целосно во централниот комитет и во борбата за Македонија и ги напушта принципите на и желбите на бугарскиот двор. Дури че созрел или станал предавник за бугарите? Обратно, бил многу разумен и рекол вака: како ние мислиме да направиме македонска република среде монархистичкиот свет и монархистичка Европа? Ке не убијат сите монарси и австрискиот, и англискиот, и рускиот, па и султанот, па и балканските монарси. Ајде да направиме македонска монархија, и тој е еден од редките македонски монархисти во организацијата. Дури до толку бил посветен на тоа што заминал по Европа да најди принцеза, да ја ожени и да се прогласи за македонски кнез. Одејќи по таа принцеза, ова е многу интересно, го знаете, не е романтизам, туку е жива вистина и е легенда. Одејќи по таа принцеза, наоѓа богата англичанка, на од Лондон добива од неа поклон пари, се враќа во Париз, купува динамит, им го испраќа динамитот на гемиџиите и со француски динамит го креваме во воздух францускиот брод. Он бил и доста, значи, голем бон виван, така тоа. Епопејата, револуцијата на ВМРО е нешто кое на кое се е темелот на оваа држава. И ние не можеме туку така да им дадам сега ја на некого таму од Софија или од Русе да ми кажува на мене за епопејата на моите прадедовци. Не, малку е чудно. Тоа е ВМРО, секогаш беше по-благопријатно прашање во Бугарија. И тука сега нема обратно, тоа сакам да. Тука нема северна. Ние можеме Македонија да речеме и северна, и јужна, и западна, и не сега, знам, и ВМРО ја брани и таа комунистичка историја што велите. И зелена и црвена. Треба да го напуштиме југословенскиот романтизам, да го прифатиме европскиот прагматизам, да се пресметаме што е во интерес на македонската држава. Но ВМРО и темелот на оваа држава. Значи секако Асном, треба да има реформи и промени, така? Асном е ВМРО. Асном е ВМРО. Прозрастане е Асном е левото ВМРО. Како би требало? Кај треба? Дали е прифатливо е нено? Мислам дека така ќе заврши некој описен поширок текст за Гоце Делчев, што Гоце Делчев понатаму се ќе зависи. Не, да, тоа има и бугарски јунак и македонски јунак. Треба да покажеме решение да за решение да зборуваме. Да покажеме емпатија малци кон Бугарија. Што е проблемот? Што е? Во што не ги разбираме ние? Да погледнеме со нивни очи. Што не ги разбираме со нивни очи? Вие сте премиер на Бугарија, вие сте Бојко Борисов. Каква состојба имате вие? Поа ваши министри се македонци. Со потекло Македонија.
90% од професорите на Софискиот универзитет, мои професори, се македонци. Да или кажа, по ако, татко, или по мајка, или цело со по двајцата. Ако го признаат тоа, дека ќе ги изгубат гранката... Доколку, односно, доколку бугарите ја прифатат реалноста на постоењето на македонски етнички идентитет од тоа време, и доколку тие над 3 милиона македонци во Бугарија не се македонци регионални, туку станат етнички македонци, тоаш имаме проблем. Бугарија станува првата македонска држава, а не Македонија втората бугарска држава. Не разбирате? Мака никош нема договор да. И тоа е голем проблем за Бугарија и очите на Бојко Борисов и на бугарските политичари. Безбедноста на Бугарија нарушува македонското прашање. Оттаму е и емотивноста на Бугарија кон македонското прашање и отпорот кој го даваат. Затоа викам, ајде да им дадеме на младата генерација, на младата генерација историчари со европско образование. Да се на со нашите млади историчари ќе се разберат за еден ден по принципите на Европската унија. А да ги трниме оние болшевици од бугарска страна во комисијата, па и наши романтични, да не ги кажам какви. Оние болшевици од бугарска страна, посебно господин Каев, посебно Топалов, тоа се историчари кои творени во СССР. Индоктринирани историчари. Они се живковисти. Они го воскреснаа живковизмот во Бугарија. Ние со живковизам ова прашање не го решаваме. Го решаваме со европски принципи и вредности. Тука лежи проблемот и ние треба покажеме чувство. И одговорност кон Бугарија. Нас беше проблем. Зашто во Бугарија... А Денко Малески што се му изнапиша? Значи, секој што се обидуваше малку поинако да напиша. Пријател и знам што се му направија. И други работи му направија. И кај нас е проблем тоа. Тоа се негово да ни ќе го објави. Но, треба покажеме емпатија и кон Бугарите и разбирање. И треба најдеме средина, решение. Ниту сакаме ова решение да ја сруши македонската држава, ниту сакаме да ја сруши бугарската држава. Но, меморандумот на Бугарија, кој е експликација на рамковната позиција, донесена, пазете, со абсолютно мнозинство во бугарскиот парламент, само четворица, тројца воздржани, еден против гласаше од бугарските пратеници. Меморандумо кој објаснува или појаснува таа треба ли шиста мера да возвратиме? Левица предлага сега декларација со неколку точки, која што е хардкор. Левица нема врска што предлага. Према ја личи, она е против НАТО, против Европска унија и она е лева. Не, левица треба да ја платиш за да објави декларација. Друга е поентата. Она која значи поимање во наша смисла на зборот, или оваа историографија која денес ние ја штитиме, и она која штитат бугарите, и за прв во тој меморандум пројавувањето на пројава дека постојањето на Македонија и македонците или македонската денешна реалност е закана за бугарската државност, е веќе заминување во екстрема која не постоела, па може би не знам од кога, и пред времето на СССР, од време на царска Бугарија. Треба Бугарија се врати на времето на Жилјо Желев и оние позиции каде што се бара чесно решение, а ние треба да го напуштиме југоромантизмот и југословенската историографија, а да создадеме автентична македонска историографија, доктрина. Стадион. Емисија за вашата вистина.